Министрот за економија Крешник Бектеши ги повика компаниите да ги намалат цените на производите, бидејќи, како што најави, ќе побара поддршка од пратениците да се донесе закон за солидарност, а средствата што ќе се соберат ќе се дадат на граѓаните за директна поддршка. Тој посочи дека едно од најголемите барања на компаниите кон владата било субвенционирање на електрична енергија. Како влада го исполниле тоа и сега останува на компаниите да го исполнат тоа што го ветиле. Сега бара тие компании да ја намалат цената на производите, а не да профитираат од кризата. Да бидам искрен, во одредени производи веќе има намалување од 10%. Например, лебот има намалување од 10% во споредбено со тоа колку беше цената на лебот во септември и октомври. Лебот исто, јогуртот исто. Некои одредени местни производи имат намалување, за жал некои немат намалување, затоа пазарната инспекција редовна е на терен и очекуваме со усвојувањето на ово законско решение од страна на собранието да се направат дополнителни пресметки и тие кои направиле дополнителен профит од тоа што го имале во претходните 2-3 години ќе платят дополнителни давачки, средства кои ние ќе ги користиме за подршка на граѓаните. И премиерот Димитар Ковачевски уверува дека цените на лебот, млекото и на месните производи се намалени од 7 до 12%. Нагласи дека барањето на Стопанската комора беше државата да возможи пониска субвенционирана цена на електрична енергија, за да може да се намали цената на основните прехранбени производи до 10%. Но нашиот најголем производител на месни и сувомесни производи ги има намалено цените од 7 до 12% зависно од производот. Зошто зависно од производот? Бидејќи цената на електрична енергија не е единствениот импут во финалната цена на производот. Тука се цените на суровините, цената на работна сила, цена на транспорт, на логистички трошоци и така натаму. Инаку и Ковачевски оцени дека законот за солидарност ќе им помогне на граѓаните во соочувањето со кризата.